Новата академска година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во најголем дел ќе се одвива со физичко присуство. Според проректорот за настава Мишко Џидров, кај факултетите со поголеми групи на студенти, наставата ќе се одвива со хибриден режим, додека факултетите со помал број на студенти се враќаат во предавална со физичко присуство. Во текот на наредните два семестри е планирано да се спроведува наставата за поголемите групи со хибридна настава, а за другите факултети сите со помали групи се враќаат во предавални, така да настава, вежби ќе се спроведуваат со физичко, а додека сите оние други начини на проверка на знаење, колоквиумски полагања ќе бидат со физичко присуство. Така да исклучок се само поголемите групи каде што ќе има некој хибриден начин затоа што сепак тоа се многу големи групи. За подсетување, онлайн наставата на сите универзитети започна на 23 март 2022 година, кога во државата се прогласи вонредна состојба поради ковид пандемијата. Веќе од минатата година некои универзитети воведоа хибридна настава, а оние пак со помала група на студенти се вратија на моделот на класична настава. Колоквиумите пак и испитите на најголем дел од универзитетите во државава се одвиваа со физичко присуство. Од оваа година другите државни универзитети ќе одат слично како и Универзитетот Гоце Делчев по моделот на хибридна и класична настава со физичко присуство. Тоа значи дека и на останатите универзитети најголем дел од факултетите со исклучок на оние со многу големи групи на студенти ќе се вратат во нормала со класична настава.